Европската комисија го поздрави изборот на новите министри и заменици министри во владата кои беа предложени од редовите на СДСМ, согласно договорот од Пржино и согласноста која постигнаа четирите најголеми политички партии минатата недела. Подпарулката на комесарот за проширување на надворешна политика Јоханес Хан вели дека комисијата е задоволна од изборот и смета дека сето ова се чекори кои одат во насока на надминување на политичката криза. You know very well we've been very clear in insisting on the implementation of the political agreements that were facilitated by Commissioner Hahn over the summer, and all steps in this direction are of course something that we welcome. Вчера собранието за нов министер за внатрешни работи го избра Оливер Спасовски. Фросина Ременски беше назначена за министер за труд и социјална политика. Досегашните министри во овие ресори Митко Чавков и Димен Спасов ќе ги вршат функциите дополнителни заменици министри. Премиерот Никола Груевски вели за него е особено важно сите преземени обврски што поскоро да се спроведат и завршат и да се расчисти патот до избори. За нас тоа е многу важно да се забрзаат сите овие работи, за што побрзо се придвижиме до изборите, да се завршат изборите и потоа да продолжиме со уште посилно темпо кон остварување на нашите реформи, на нашите проекти, на нашите ветувања дадени на изборите и оние што ќе ги дадеме и на наредните, а во корист на граѓаните, во корист на нивни нови работни места, во корист на придвижување на во решавањето на многу проблеми и понатаму кон сите стратешки интереси што Македонија ги има зацртано. За видеообраќањето на комесарот Хан до македонските граѓани, Груевски вели дека е во духот на досегашната работа на владата и напорите за подобар живот на граѓаните.